običajen način da se najavi razgovor, da se započne razgovor, da se najavi gostin, osobeno gostinka, sega iz Дадовте. Сакав да поставам едно наградно прашање да гледачите да погодат што има внатре во теглава. Верувале или не пиво или идно пиво, не знам во која фаза се наоѓа пивото, како и да е, за тоа на тема пиво ќе дознаеме многу повеќе од нашата денешна гостинка, тоа е Фимка Шопова Темова. Фимка, добар ден, добро дојдовте. И јас како да ве најавам, освен, иако воопшто не изгледате така, производителка на пиво. Добро, благодарам. Да. Прво, воопшто не би ни знаела дека постои женско производител на пиво во Македонија. Како и да, сите ме посочија на тема пиво, не сме зборували до сега. Никогаш во Семен магазин сте ми рекоа, јави се на Фимка. Фимка, да ги запознаеме гледачите, не е од вчера со пивото, поставувам дека пред да започнете со производството, прво имавте и пивница. Да, локал. Така, локал, да. Затоа постепено да си премине во ова што го имате денес. А тоа е... Во една типична за во Германија или за во Чешка, еден типичен локал кој што има своје производство на пиво. Да. И таму кој ќе појдеш, а разбрав дека и кајва се така, иако да. Предпоставувам им треба малку воспитување на клиентелата, дека уште не се навикнати на тоа, да, дека не може да нарачуваат што сакаат, туку дека кога доаѓаат во една конкретна пивница, дека ќе го пијат само домашното. Да, се трудиме да персоналот, нели, кој што работи, да биде приступачен и да веднаш објасни дека има крафт пиво, кое што може да го пробаат, колку видови има, да им објаснат кое какво е, за да може да си го најдат својот вкус и така. Колку видови пиво има кај вас? Кај нас има околу 11 основни вида, од кои тие основни, потоа направивме едно 3-4 пива со различен вкус. Со додаток на јагоди, или со додаток на лимон и ѓумбир, со додаток на бурбон и така натаму. За сечи вкус по нешто. Па да. Да, се надеваме за сечи вкус по нешто, да. Јас искрено, Фимка, еве, сам не срамо да признам, не знам многу за пивото, затоа што едноставно не сум голем љубител, за разлика од нашата популација поширока, која што знам дека си сакаме како народ. Па добро, не, да, видете, значи не е само да се сака пивото и да се пие, туку е колку се знае што се знае за него. Како би ме едуцирале, би ме овој процес и морам да се заблагодарам на мојот тим што го имам во крафт пиварата, нели? Односно момците кои што се вработени да го прават пивото, што го организира ова вака тука јас да можам да ви го презентирам, нели? Да, прво ми рековте, не знам дали ќе можам во, па не, во студио. Да, апсолутно, да, затоа што значи кај нас станува збор за големи казани кои што имаат литража од 600 литри до 1000 литри, така да сепак, нели, малку беше чудно како тоа тука да се донесе, но секако дека постои начин како јас да ви покажам отприлика за што станува збор конкретно. Не ги чувате на читањите строго? Па видете, значи нашите сировини се набавуваат од Германија, од една од најпознатите производители на слад. И нивните рецепти се изложени на веб страната, мислам, не е проблемот во тоа некој да го земе рецептот. Значи, секој може да добие рецепт да замеси пита, но како ќе ја замеси питата? Значи, сепак е потребно да си има мајстор. Сеаш, јас можам да го објаснам процесот. А зошто, Фимка, извинете само што ве прекинувам, да. За да ги разјасним работите. Зошто од Германија не е возможно ли кај нас да се одгледува? Кај нас не се одгледува слад. Значи, се одгледува јачмен, но тој е јачмен сам по себе. Не може да се употреби за правење на пиво. Не е погодно под небето или што? Е, сега јас тоа не знам. Значи, јас колку што сум запознаена, и во поранешна Југославија, јачменот бил суровина која што се увезувала од Србија. Значи, тука е Бачка Паланка, еден од поголемите производители на слад, од кој што се увезува оваа суровина за да се произведува пиво. Зошто тоа не било во Македонија, навистина не знам. Например, за хмелјот знам, затоа што јачменот како јачмен, мислам дека не е нешто многу тешко да се одгледа. Покомплициран е процесот да се добие тој јачмен. Еве, јас донесов примероци да видите. Значи, еве, еден свеж јачмен, например, изгледа вака, но
таков свеж, непечен, непреработен, во кој што не е да се добие да излезе сладот, односно да стане тој слад, е потребно да има негов процес во одредени машини. Сега за тоа треба инвестиција, треба фабрика и така натаму, затоа што еве и ова исто е јачмен. Но ово е печен. Да. И се тоа директно од Минхен, како што гледате, да. Да, германски се овие. Добро. Да. Е, сега. И сега, според тоа каков јачмен се користи, такво пиво се добива. Значи имате јачмен за светло пиво, јачмен за црно пиво, има јачмен за црвено пиво, значи тоа е помеѓу овие две. И тоа е единствената разлика помеѓу светлото и темното пиво. Е, тоа е една од разликите, значи бојата, во бојата, да, и потоа е разликата во додавањето на хмелјовите, кои што го ароматизираат пивото. Секое пиво, по некои светски стандарди и преференци, бидејќи имаме англиски начин на произведување на пиво, амерички, германски и така натаму, дадени се одредени карактеристики за одредено пиво, кој хмелј и кој јачмен се користи. Е, сега, секако, дека, како и во секоја кујна, постои можност да се прават експерименти и комбинации, нели, тоа понатаму останува на мајсторот, на пиварата, што ќе направи од едно пиво и што ќе постигне од едно пиво. Така да, во главном, тие две работи се главните од кои што се добива пивото. Кај вас мајстор, вие сте? Не. Не, јас сум газда, дизајнер и така натаму. Ви ги дизајниравте шишињата? Јас ги дизајнирав етикетите за шишињата, да. Фимка, може да го започнеме сега процесот на производство на пиво, така? Можеме, од почеток, од А до Ш, до крај. Нема да биде баш од почеток, нели? Бидејќи малку е невозможно тоа, вака, тука во студио да се изведе. Но, како што реков, Тимот обезбеди, ова е веќе сварен јачмен. Значи, водичка и јачменче, така? Вода и сомелен јачмен. Јачменот поминува, во зависност од тоа, еве, конкретно ова е црно пиво. Е, да. Добро. Значи, темниот јачмен се зима и се додаваат уште неколку јачмени за да се постигне саканиот вкус. Значи, има полукарамелизиран, тие се караминхен, минхен и така натаму имаат имиња. Се прави комбинација, но во главном доминира темниот, тој се поминува како ни спреса е тоа, значи него меле буквално. Повеќе го притиска, се смачкува. Да, се додава вода и тој се вари. И сега колку време? Па мислам дека го вара, не знам, половина час нешто така го вара. Значи тоа има еден голем сад во кој што се случува цел тој процес и потоа тоа се процедува. При самото варење доаѓа до естрахирање на таа сладовина, сладовината останува во водата и сувата материја ја исфрламе. Значи тоа малку тука еве ќе ни беше незгодно да го направиме. Можда и може, но требаше малку поголема организација. И потоа, значи во процеденото вакво во процедената сладовина во два наврата се додаваат различни хмелјови. Сега јас имам тука два типа на хмелј. И едниот дава горчина, тоа би било овој, а овој ќе даде арома, ќе му даде арома на пивото. Вака личи на чајче. Да, вака личи на чај. Планинско чајче. Да, ова е еве вака како ви изгледа цветот, ако ве интересира. Бидејќи во главном, значи постојат повеќе начини како производителите на хмелј го спремаат хмелјот за да го продадат на пиварите. Ова е едниот начин, каде што е цветот само искршен, потоа има начин каде што се меле и се пелетира, па доаѓа како вака во едни правоаголни зрнциња, нешто така. И го има во прав, го има како екстракт. Е сега, различен производител користи различен хмелј. Што прави хмелјот? Освен што дава горчина и арома, тоа е природен конзерватор. Значи, природно го конзервира пивото за да, да не се расипува. Значи, соодносно на тоа што ќе се стави и колку ќе се стави, а за тоа знаат колку треба да се стави мајсторите, нели, кои што се главните за производството на пивото, го дозираат и го прават и според вкусот нормално. Значи, еве, можам да ви кажам, на пример, пилснер пивото е помеко и не е толку горчливо, значи содржи поне горчливи хмелјови. Помалку од горчливиот. Да. Додека ипата, тоа е Indian Pale Ale, по спецификација треба да е горчливо пиво. Значи кога се пие, она aftertaste што викаат и винарите велат aftertaste, треба да остане горчина во устата. Тоа го прави тоа пиво добро, на пример кога би одело на некоја так
кмичење тоа пиво, ако ја нема горчината, ќе кажат ова не е тој производ кој што сте го напишале дека е, затоа што тој производ има тие и тие спецификации. Така да, повторно зависно од вкусот. Да, апсолутно. Да. Од некои светски норми, да. А вкусот е веќе нешто друго. Не сакам да кажам не е дека не чини пивото кој горчливо. Не, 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 тук, апсолутно, тук, не. Значи ете тоа пиво мора да е горчливо. Значи на пример тоа пиво треба да е горчливо, инаку не е тоа. Значи може да се вика поинаку, не може да се вика Indian Pale Ale. А што е тоа фимка што го прави калорично пивото? Која состојка, бидејќи вела дека едно шише заменува целобро. Да, сладот, но сега тука повторно има разлики. Значи, примероци се носат на испитување, што го не го прави, значи, алкохолот и сладот. Сладот е всушност малтекс, нели? Тоа е шекер, еден вид на шекер е, така? Да, постои, но... значи, пиво без алкохол, ама не постои без калории, така? Не постои без калории, апсолутно, без алкохол. Да, ама шекерите мора да ги има за да... да. Малтексот. Значи, сладот всушност, сладовината е малтексот. Е, сега има пивари кои што произведуваат пиво и го користат само малтексот. Знаете, тоа е како мет, нели, она, темно, кафеното. Многу по-здраво и по-квалитетно пиво излегува кога не се користи така малтексот, чист како чист шекер и вкусот излегува поинаков, неголи самото користење на јачмените. Затоа што они го содржат тој малтекс, но содржат и други состојки, кои што се исто така многу добри за да настане едно пиво. Сега, значи, вие ако сакате, ова може да се проба, бидејќи ова има вкус на чај. Само што друго нешто да прашам, дали некогаш сте пробале, значи, топло пиво? Зборувам топло, тази извадено да, од вашите? Да. И? Па, зависи. Значи, темните и црвените пива лесно се поднесуваат да бидат на потопла температура. Додека светлите не. Зборувам за топло како чај на пример. Да, апсолутно. Значи јас ова го имам пробано директно од варелник, но се уште нема алкохол и тоа е чај, сладок чај. Не, значи, така и се вика, така и го викаат пиварите. Значи ова е еден вид на чај пред да стане пиво. А против кога прашам, од која состојка се штрига? Од CO2. Од CO2. Добро. Да. Ова сега значи таа фаза, рековме сварено. Така, да, сварено и сега студено, ова се го држеле во. Па студено е, да. Мора да биде студено, инаку ќе почне да скиснува сега, за да јас можам тука да го донесам, мора да е студено, но јас можам да демонстрирам еве како тоа изгледа. Со тоа што во првиот наврат, на пример, нели, момците во пиварата зимаат од хмелјот и го ставаат во сладовината сварена, па не би го ставиле така. Јас намерно земав еве цветови и ми спакуваа газички. Може да го свиткаме во една газичка, само не знам колкава малку поголема газичка изгледа земале. Добро, сакате ножички? Сега ќе не донесат ножички? Не мора, може вака на дупло. Мада, ако се две парчиња, можеме и да... А, не се. Па да, ако има ножички, би можело подобро, затоа што... Стигнуваат... Еве ги ножичките. Значи, еве имаме една газа. Ја пресечеме на половина. Затоа што имаме два пати ставање на хмелј. Првиот хмелј ќе се стави за горчина, а вториот ќе го ставам за ароматизирање на пивото. Сега, мислам сега јас пак повторно. Ќе подржам вака, да. Да речеме, нели? Ова сега го правиме вака со газичка, а кај вас? Кај нас се става директно во варилниците. И во потоа се процедува низ поголеми решетки, значи сепак станува збор за. Ова го правиме се затоа што немаме можност за цедење. Па немаме можност како да не за цедење и во тој случај еве да речеме ова вака би можело да одстои 15 на минути. За да самиот хмелј содржи ароми, етерични масла. Значи кога би земале вака да го протриете во рака, нели? Раците ќе ви останат зелени и ќе се налепи тоа. На раците ќе ви се налепат ароматично. Да, не пробувам, значи. Нема врска, се ми јасно. Баја ги јак мирисов, го чувствувам од преска. Во прв момент ми заличи на чајче, ама после тоа... Вака... Не, па да. Има, значи има да. Многу видови на хмелји. Доста јак. Чесите се многу познати по производство на хмелј, мада и американците исто така, и англичаните. Да, ете. Како жолтица значи, да има. Тоа се маслата. Да, значи, тоа се жртвував тоа е... заради доброто на емисијата. Сега сум... И увак се мие се надевам. Се мие, абсолютно, да, тама работа. Да. Да. Следното што е... Така нещ... да постојат многу видови, значи, најново
сега и можна е така тренди. Има еден хмел што има мирис на мандарина. И многу користат во различни пива, се уште експериментираат каде ќе му го најдат местото, но останува тоа, и да речеме, бидејќи самото постоење на крафт пиварите во светот е веќе тренд. Значи, помодарство, тренд, како сакате, кажете го, така да не е дека, ете, ние сме измислиле нешто. Па добро, кај нас се измислиле, или сте го вовеле? Сме го вовеле, да. Нема потреба од скромност. Да. Само да имаме ова кај да го оставам. Па можевте и назад да го вратите, не е проблем. Па ми беше да не... Да, не. Добро. Така да, сега еве ова, во овој процес, ќе одстои некои 15 минути. Ние можеме за нешто друго да позборуваме, потоа ќе го извадиме тоа, па ќе оставиме од другиот хмелј за да добие на арома. И потоа следи процесот на ставање на квасец. Аха, на крај е, значи. Да. Квасецот е тој што ќе доведе до ферментација и создавање на алкохол. Чи се користат квасци, направени специјално за пиво, значи не може било кој да земе квасец за леп месење и да направи пиво, нема да успее. Мислам, може би ќе успее нешто да се случи, ама нема да биде пиво. Повторно, по светски стандарди, постојат различни типови на квасци кои се користат за добивање на одредено пиво, бидејќи предпоставувам дека различна бактерија предизвикува различна ферментација и доведува до различни вкусови и развивање на различни ароми за да настане едно пиво. Така да тоа би било тоа во врска со тоа. И сега, со додавањето на квасецот, пивото веќе самото по себе мора да одстои 21 ден за да стане производ кој што има алкохол и кој што може да се продава како пиво. 21 ден, нема чепкање, нема отварање, ништо така? Па не, да, така. Садовите се врзани на компјутер, се регулира температурата. Што значи, сега и да го направиме, нема шанси да и да пробаат? Не, не е ништо, ама затоа има во шишиња пиво кое што може да го пробаат. Кое што веќе е спремно и направено. И одстоено 21 ден. Фимка, ние ќе изимпровизираме, ќе завртим 15 минути. Поминале 15 минути, за да и однака само процесот минути, да го видиме. Бидејќи 21 ден, немам намера да чекам 15, не, можам. 21 е премногу. Па видете, Искра, значи ако не можам да ве убедам да пиете пиво, пошто бидејќи ќе ви ги кажам дека нашето пиво нема адитиви, нема конзерванси, значи нема никакви химикалии внатре, значи станува збор само за природни состојки кои се користат. Значи имате вода, јачмен, хмелј и квасец. Сушност, која ќе видите, во аптека се продава мултивитамин на база на квасец, кој што го пиеме за убавина, за здравје и така натаму. Тука само имате мал процент на алкохол. Ако ми кажете дека брчка е странува, одма ќе почнам да пијам. Можно и тоа, може да се проба. Се прават здрави маски за коса, од пиво, за лице, така да имате што да направите со пивото. Вие, значи, не го мириснавте, ова мириса на мед. Да, да! И па може ли јас да си го пијам пивото во оваа фаза, пред може, да стане секако, пиво? Може секако, најздраво е во оваа фаза. Бидејќи го нема алкохолот, ако ви пречи, тогаш да. А го нема алкохолот? Не, се уште не. Бидејќи не го ставаме се уште квасец. Здраво, ама не е интересно, значи епа, сега. Да. Здраво, ама не сум толку мутава се, Фимка. Мед си имам во тегла за здраво. Значи одиме со вториот хмелј, кој што ќе му даде арома на пивото. Јас да ви кажам, го избрав... Никош не сум помирисала вака дека стварно на мед мириса. Да. Го избрав црното пиво. Бидејќи кај нас, во нашата крафт пивара, црното пиво, наша чест беше, нели, да му го дадеме името Гоце Делчев. И ги ставивме мустаките како заштитен знак и на Гоце Делчев, но и на, нели, ноември, мовембар, така. Така да, маркетиншки трик, нели? И затоа го избрав, бидејќи е месец ноември, мовембар. Еве го тука е пивото, темно пиво, пилснер. И затоа избрав да демонстрирам како се приготвува темно пиво, Гоце Делчев. Така да, еве сега повторно одиме со вториот хмелј, кој што ќе му даде арома. И ово и тој повторно ќе стои минути, некои 15 минути, така натаму, нели? И потоа ќе се додаде квасецот, кој што веќе мора да стои подолго време. И се ни повторно како добри актерки, ќе одгледаме 15 минути. Динг-данг! Упс, помина 15 минути. Тоа е
И сега квасицот кој ќе го ставиме ќе нешто видно, ќе има, ќе направи, ќе порасне. Па не, ќе добиеме од едно, може, од едно не, пиво, видат, две пива. А, не, па и леп кога се меси веднаш не може да, значи да. Секако е потребно многу повеќе. Ова е еден тип на сув квасец. Ние користиме сув квасец, но го раствараме прво во вода, мора да се раствори. За да, но тоа е веќе процес на големо, нели, на поголемо производство. Јас сега, бидејќи нема лажица, ова ќе морам вака да го направам. А може да промучкаме теглата? Може, ама малку е голема. Еве, ете ја реакција. Ете! Па да, квасеца. Почна, и сега веќе... Да пени? Да, и мирисот малку го смени. Веќе не е мед? Па е мед, но го има мирисот на... на квасец. Пак медчето... Да, ама се осеќа квасецот и ќе почне ферментацијата. Да, сега ова вака само ќе го поклопам, пошто мислам дека не е препорачливо да биде потполно затворено. Може да... Па да, можно е да претече. Нели? Значи, затоа јас мислам да го затвориме и да го промучкаме убаво. Добро. Не, да не експериментираме. Не. И ова е тоа? Ова е тоа, всушност. Во куси црти? Во куси црти, ова е како се прави пиво. И уште 21 ден. Плюс 21 ден, да. Но за тие нетрпеливите, нели, што не може да дочекаат 21 ден, тука е пивара Старград, до Свети Спас на Кале, можат слободно да дојдат и да ги пробаат повеќето вкусови кои што ги нуди производството на тема. И не треба се мачат ни со хмелј, ни со јачмен, ни со 21 ден, ни со процесот, ни со квасец, да. Едноставно се напијат. Фимка, многу ви благодарам. Ние оваа тегла, јас сепак мислам да ја чуваме било овде, во вашата пивница или во вашата пивара, се едно, и да видиме по 21 ден што смучкавме ние двете тука. Да видат пиво произведено од 4 женски раце, како вкус има. Многу ви благодарам, Фимка. Благодарам на поканата. Се надевам дека ќе ни дојдете на гости. Секако. Во живо. Секако.